Незадоволни земјоделци, разочарани производители. За време на владењето на министерот за земјоделство Љупчо Николовски на големо се фрлаше родот на секаде низ земјава, а земјоделците беа незадоволни од пласманот на производите. Колку за потсетување, производителите на домати зелка во Струмишко ги фрлаа производите на ѓубриште, исто како и производителите на јаболка во Ресен, кои ги уништуваа насадите разочарани од ниската откупна цена. Разочарани беа и производителите на сливи во Пијанец и Малешевијата, кои исто така ги фрлаа сливите на ѓубриште. Истото се случи и со производителите на пиперка, бостон и други земјоделски производи. Ништо подобри не беа ни тори за производителите. Катастрофа. Одговорни, нема никој не одговара. Еден водар имаме. Заев метлата нека проба кај нас тука. Така, има добар терен за работа. Нека мете. Не медла и стапте му да Кастиме со ризо и култура, што уште една недела ако не посееме, треба да ни кажат да не сеемеш. Ако државата обезбедела поголем број складишни капацитети како што велат земјоделците, производителите ќе го складираа родот и истиот ќе го продаваа по достојни цени, и тоа во одреден временски период. Исто така бараме дополнителна подршка за пшеница која немаше цена. И се уште стои во амбарите. Фер распределува на земјишто не само на луѓе блиски до партијата на власт. Да ни се обезбедат пасишта за добиток, кои што беа ветени од владата, да се укине прогресивниот данок за земјоделците. Скажа и ветова дека ќе биде подобар живот, не подобар живот, полош живот испана. Колку за подсетување, за време на министерската функција на Љупчо Николовски, иако неколку пати најави, не ги зголеми субвенциите, па затоа во знак на револт земјоделците како никогаш досега го фрлаа родот на буниште, затоа што како што се жалеа тие откуп речиси да немало. Нема субвенции. Градно не оштети. Обештетија ли држава? Ништо не е обештетено. Само не лажала. Лажано, Ќе дале, но ништо не е дадено. Ова влада само гледа да земе и да не даде на народот. Разочарани беа и производителите на јаболка. Исто и тие во знак на револт, својот род го фрлаа во Преспанското езеро. Чар никаков. Чар до колена, зијан до гуша. Полош оди. Значи еден денар индустријата, сите незадоволни, се надевавме од владата, на некој начин излажија. Најуспешниот министер за земјоделство, како што го нарекуваше премиерот, ја напушта функцијата откако неодамна беше поставен за генерален секретар на СДСМ. Она што е сигурно дека јас повеќе нема да бидам министер за земјоделство, шумарство и водостопанство. Мислам дека тука работите се поставени, се изграден сериозен систем. Кадровската смена на Љупчо Николовски, како што вели тој, немало да се одрази на реформите и активностите во ресорот земјоделство. Со премиерот рече дека ќе разговарале за негова замена и смета дека ќе биде важно неговото мислење.